Та министрка во оставка, во мирување, таа се грижала за своите пари. Јасно е дека таа ги извлекла тие пари. Јасно е дека таа можела да има информации за состојбата на банката, за она што му ја очекува банката, затоа што министерката е член на Комитетот за финансиска стабилност. Таков кабинет, таков комитет е формиран кога јас бев гувернер, и на тие седници на комитетот се расправаат слабите точки во финансискиот сектор, во случај во банкарскиот сектор. И та дефинитивно имала информација за тоа што може да и се случи на новата банка, и таа, како што гледаме, пред два месеци ги извадила тие пари. Е, сега, во моментот на вадењето, на публикувањето на нејзините пари, немало формална забрана депоненти да извлечат пари, но овде имаме искористување на положбата. Ако нема кривично дело врз основа на закон, по секој случај овде има голем, голем, тежок етички проблем.